Жените од Пеширово од обичен разговор за одредени проблеми со кои што се сретнуваат до конкретна акција го направија првиот чекор. Јас сум Илинка Величковска, село Пеширово, Свети Николско. Ради условите у селото што беа неповолни, улиците со кал, недоволно вода за пиење и за лични употреби, се здруживме комшика со комшика, па после сите заедно, па се здруживме со ГИШ, женска организација невладина од Свети Николе. Тие многу ни помогна, стапивме во контакт со институциите, со градоначалникот на општината и издействувавме асфалтирање на улицата до училиштето, бушотина, нов бунар, сега имаме доволно техничка вода, немаше пристапна рампа и тоа издействувавме. Направија пристапна рампа за инвалидски колички, за инвалиди. Јас се викам Величковска Елизабета од село Пеширово, член на ГИШ жените од Свети Николе. Имам дете со посебни потреби и не може да се движи, задоволни сме до ова пристапот што го направија, за да може да се качи до школото. Се потрудисме да го направат ова, како што предложисме да го направат оваа рампа, сме задоволни од работата што ја направија, за да може да се качуваат. Сите што ќе се такви дете со посебни потреби или други инвалидни, за да може да се качат. Наредната година ќе ни биде во прв план за реконструкција на мостот во селото, што е чистење на реката во селото, партнено уредување во селото, каде што ќе имаат катче децата да си играат. Исто така и жените каде што ќе имаат летниковец да се направи, нели, за да се дружат. Имаше предизвици, меѓутоа имаше силна волја кај жените да се направи чекор напред. Заедно со жените од селото и целото село собиравме петиција, потписи и ги доставивме до градоначалникот. Тоа беше за водата и водата е уклучена. Сега нов бунар има доволно вода, техничка вода е. Градоначалникот ни обеќа дека ќе направи оваа година уште една улица. Тоа е сега за сега и детско игралиште за децата да се направи. И сега бараме да се направи таа улица кај што живееме ние, за да не може да се вода со количката, не може да испадне од као. Ние секоја година од жените ги бараме кои се нивни приоритети и ги доставуваме до локалната самоуправа. Тие приоритети при креирање на буџетските програми барем дел да влезат во програмите за буџетите за наредната година. Заради тоа ние, заедно со женскиот кружок, како граѓанска иницијатива, работиме постепено да се решаваат проблемите во селото. Сакаме понатаму да издействуваме чиста вода за пиење, да издействуваме асфалтирани патишта во селото. Сето тоа да придонесе подобрување на условите на живот во кои што живеат жените од село Пеширово. Моментално задоволни сме што издействувавме да постигнеме нешто за нашата организација, за селото, за жените и за целото село. Заедно можеме се и заедно сме посилни, че единството и силата е кај жените.